Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, за вистинското лице на Никола Груевски многу работи открија, потврдија и дорасветлија обелоденетите материјали во рамките на проектот «Вистината за Македонија». Никола Груевски бил нечесен, бил алчен, кршел закони, нарачувал и толерирал криминали, грабал за себе се што ќе му дојдело под рака, без да избира средства за тоа. Замислувајќи се феодалец, запоседнал цели парцели, отогјувајќи ги од Скопјани за своја сметка. Сето тоа Груевски го правел од комотната позиција на премиер на Република Македонија, што ја обезбедувал на криминален начин. Презентираните аудио докази открија и дека човекот, кој по својата функција треба да се грижи за граѓаните, немал ниту совест, а да не говориме за сочувство, го слушнавме сите ние лично Груевски и во улога на уживател на тешки човечки судбини, во кое што загорчување учествувал лично тој. Денеска, почитувани граѓани, ќе расветлиме уште едно лице на Никола Груевски. Денеска ќе симнеме уште една негова маска, најсаканата негова маска, маската на големиот патриот Никола Груевски. Денес ке слушнете каков политички измамник и манипулатор е Груевски. Од снимките што ќе ги објавиме на оваа пресконференција, ќе се уверите дека за да остане на власт Никола Груевски, ниту го интересираат македонските национални интереси, во кои што тој се крсти пред граѓаните македонци, ниту го интересираат законите, ниту го интересираат неговите соработници од министри до пратеници. Ке слушнете како без око да му трепне, ги фрла во оган најблиските негови соработници во владата и пратениците на ВМРО-ДПМНЕ во парламентот, во коалициски пазари, во кои што неговата единствена цел е да ја обезбеди својата премиерска фотелија. Станува збор за периодот на зацврстување на владината коалиција ВМРО-ДПМНЕ-ДУИ и за пазарот со хашките случаи во тие договарања. Многу конкретно новинарско прашање му беше поставено тогаш на Никола Груевски. Дали учествува во такви пазарења со ДУИ? На почетокот да се подсетиме на тврдењето на Никола Груевски во одговорот на ова прашање. Еве ја видео снимката. Коалицијата со Ахметир вие на заведно ниво и дека добра ви е коалицијата. Дали преговарате и договарате затворање на хашките случаи и дали вашите пратеници ќе гласат потврдно за автентично толкување за законот за амнистија да се затворат овие случаи? Тоа е едно од барањата кои што лично јавно коалицијскиот партнер ви ги испорача. Значи, од оно што би може да го кажаме дека вие рековте на заведно, јас не го потребите збор, но реков дека имаме добра соработка, нормално има и отворени прашања, нерешени прашања, затоа сме тука во иднина да работиме. Што и како ќе се случува, не знам, колку што знам, хашките случаи се судски случаи. Тие се во судовите. Тие се... Дали сте се заинтересирале како граѓани? Едните се мотивираните живи, други велат непроштено, за ним се губи секаква драга, умре, се тие се мртви. Да. Дали сте се заинтересирале што се случи? Ете, семејството да се прашува, целата јавност се прашува, дали лично учествувате во такви пазарања за тие случаи да познаме под закона за амнестија? За вашите прашања? Да. Благодарам на прашањето, значи не учествувам во никакви пазарања, а оно што можам да ви го кажам е дека во неколку навати сум се заинтересирал и информирал сум дека случаите се во судска процедура во судовите. Еве ќе се подсетиме и на одговорот на Груевски околу хашките случаеви, даден на пратеничко прашање од СДСМ на собраниската седница, кога Груевски одговорноста за носењето на законот за амнестија за хашките случаеви ја префрли на парламентот. Тога што изрази жалење за случувањата во 2001 година, но како премиер, како што нагласи, мора да се согласи со, цитирам, одлуката на парламентот, која што беше поради цели што парламентот ги образложи. Таа изјава е достапна до сите
новинари, до граѓаните, можете лесно да ја добиете. Ајде сега, почитувани граѓани, представници на медиумите, заедно да ја слушнеме вистината. Или да слушнеме како Груевски подло лажал. Вистината е спротивна и на двете тврдења на Никола Груевски. Лично Никола Груевски се испазарил со Али Ахмети за затварање на хашките случаи со амнестија. Груевски лично наредил за тој да се заштити, целата постапка да ја префрли во парламентот. Ке слушнете како Груевски лично менаджира ова правно неизводлива процедура на амнестија, на која што му укажуваат соработниците, да ја натовари на пратениците и на министрите пратеници од редовите на ВМРО ДПМН, бидејќи во тој период новата влада се уште не е формирана. Тоа дело не може преку автентично толкување да се толкува и да се брани со закон за амнестија. Уште во првиот сет снимки ќе го слушнете признанието лично на Никола Груевски како завршиле преговорите со ДУИ и што вели: мој избор е да биде веднаш. Ова се однесува на амнестијата, на хашките случаи, јазикот и знамето. Лично од Груевски ќе слушнете дека одлуката за законот за амнестија на хашките случаи е негова, но и како тој пресметливо нарачува одговорноста да биде префрлена на претениците во законодавно правната комисија. Ке стане јасно и што договорил Груевски со Ахмети и како тоа реагираат неговите соработници Гордана Јанкуловска и Зоран Ставревски. Еве ги првите снимки. Ало? Претставам, добро вечер. Читам тука нешто, вестниците, не сум два дена нешто видела и па ги собирах сите да видам да не слушам. Вечера со ДУИ завршивме? Конечно. Конечно. Е, браво. Се сега од утре почна маката. Имплементација. Имплементацијата, да, така да, наредни 7-8 дена ќе бидат тешки за нас многу. Мој избор е тоа да бидат веднаш, а не да чекаме после септември и октомври. Тоа што се превзеле негативно, да го истуркаме сега. Веднага да биде. И веднаш и да се нараат после цел мандат. А? Лето сега и после цел мандат да бидеме нараат. Не летото, до следната недела се заврши, после кој ќе дојде владата се бира, тоа да е више завршена работа. Аха. Владата околу 25-ти ќе се бира у парламент, а ова да речеме од утре ќе почне, заутре да речеме, утре ќе се поднесат, заутре ќе се дискутира. Тук е понеделник, најкасно вторник, другата недела, да се заврши приказната. Гласење, масење... Вторник веќе има седмица, мислам. Да, имам, ова е сега приоритет. Ќе се поместува, ќе се прави ако треба за ова, да заврши. Да. Значи, три закони има многу, што се вака, да речеме, за нас проблематични. Односно, два закони и едно толкување. Толкувањето е за хашките, да бидат амнестирани. Да. Да ги уфати закон за амнестија, така ли? Да ги уфати закон за амнестија. За хашките ќе мора мислење по барот влада тај код, така би удеволникот. Е, това да, мора. И мора да даме мислење, значи не може ако не го даме, по-он да го појде. Да, да. Нашето мислење ќе биде округло па на кроше, односно ќе биде некој цитат на тој закон или нешто така. Статут, закон за амнестија. Значи, ни да, ни не, него нешто, колку да пратеме нешто ќе биде. Да, комисијата за законодавно правно да си го донесе толкувањето. Да. Да не биде ни не, ни да. Да. Не, тепо... нашето ќе биде ни не, ни да. Да. Комисијата прегласи што и да го донесе. Да. Е, па тогава е председател, значи има до вторник, мислите се това да го избутаме? Да. Му кажа на Протоја, сега е шо. Сабале да го свика Пија Тимот, Илија Димовски, како на партија, нели? И во Илија Димовски, Брисово Александар, иде, треба подитно да дојде. Туле, он е на кабинетот. Марте Мартиновски на владата и Гордана, која што е најзапознаена, да направа стратегија за пиар утре. И не е лошо утек на дено да се чуе со НИФ и да ти кажат да може да како ќе атирам. Да. От сега ќе нагърнат новинари и сите. Добро е да не се летат нашите сизјави, додека утекот на дено не добиете инструкции за пиар како да го терат. Јасно. Бидејќи Илја Димовски не е там, ќе треба директно... Ке контактирам и со медиуми со кои што имаме подобра соработка да ни помогнат.
да ги истрмат тие делови кај што ние сме добиле. Да не кажат им дадоа 15 институции, него не им го дадоа тоа, не им го дадоа оноа, сакаш? Ништо не лажи, само поинако го кажуваш. Да, големите работи да се кажат от не са дадени, а другото не е битно да се редат 15. Да. Тога е трябва сериозно от утре на тамо веке. Значи утре аз да им кажам сите пратеници и без това ки дойдат, нели, на ова, как го викат, на седница. Да им кажам да се седат и да почнат много сериозно во собранието. Трябва сериозни координации с них за закон за язик, е много сериозно. Закон за знаме, да не се изтърчуват, да кажуват работи, що не трябва. Ахмети констатираше дека после 108 години албанците го имат отбрана. После Крушевската република. Отбрана. А после Крушевската република имат отбрана. Да, първ път после Крушевската република албанци го добива отбрана. И тая мояка за пиарка и неговите мояка. Да. И Бога ми голямо каже, но после Крушевската република ми добива отбрана. Па не ли Крушевската на Албанец била доверена отбраната? Да. А на ВАФ финансите? Ова шо беше со функционерите да зборуваат именувани во собрание, тоа отиде, значи тоа ќе се смени. И уште една вака голема работа по мене, ама тука немаше каде, ќе се врати стариот закон за символите. Мислам, мене тоич не ми се допаѓа, ама сега нивното е, знаеш, тоа не е стекнато право, де факто се прави сега да се носи закон со помалку права, малку тешко. Mm-hmm. И у политичко дел на тоа се сведен, или предходно хашките ги имавме договорено, и тоа е тоа. У другиот дел... Хашките како кидат со... Со автентично, да. И тоа се планира фактички сите овие работи да се изработат во текот на утрешниот ден. Што значи дека ептене... Mm-hmm. Се взимав малку да одморам, да каснам нешто, па ушло фактички, значи ја треба да ги напишам текстовите. Да, знам. И... Мислам тоа... Да ми кажеш, знаеш дека на тоа ќе... Тоа ти е познато, ама морам малку да взимам воздух, да не изгрешам многу одговорно и да ги напишам нукеска. Не е тоа многу текст, ама е многу одговорна работа. И доста работи по мене, поише од колку шо требаше, им попушти сме. Во вториот сет разговори, почитувани граѓани, ќе слушнете дека е направен преседан со амнестијата за хашките случаеви, што е договорил Груевски со Ахмети, лично заменичката во Министерството за правда, соработничката на Груевски Билјана Бришковска, укажува дека препораката од Комитетот за тортура ја исклучуваат амнестијата. Ке слушнете и како соработниците на Груевски, најдени во Тесно, не сакаат да стават подпис на спорното автентично толкување за хашките случаеви, што го нарачал Груевски, па затоа мора да произлезе од владата за парламентот да го донесе законот за амнестија. Како дури и најверниот извршител на Груевски, тогашниот министер за правда, Михајло Маневски, одбивал да подпише позитивно мислење. Еве ги следните неколку разговори. Значи, за автентичново го имаме тоа, така? Го имаш со тоа што јас, знаеш се, и на Михајло му се јавив, пошто фактички он треба да даде мислење, он да подпише. Ама ако некој го даде, тоа ја ова, јас вика... барањето да ми поднеше. Да, тебе двете ти ги пуштив и Михајло вика, бе, не можам, вика, позитивно да дадам, вика, бе, Михајло се, а... Михајло ти, ако не, ја шо ќе дадам? Не, ама, викам се, знаеш, што е работава, не сме мали деца кои јас све шо им дадовме вака со песна да им давам. Да. Ја тоа баш вчера му викам на премиерот, абе два дена не сум спиела од мака. Оти стварно тоа е тоа. Ама еде ќе пегам. Слушај, ова е напишано? Да бе да. Ова е само претеници да го подпишат. Да, ама да го видите. Оти јас до сега не сум видела, знаеш, текст на барање за автентично, дали е ок. Не, обично е тоа. Ќе го видат. Добро, ама знаеш да го видат службиве, кај тебе да не има нешто што не па после да на цела мака што ќе се имаме со другиве работи и со тоа. Океј, ајде, пуздра. Ајде, чао.
Ало? Ала. Е, Билјана, кажи. Може да зборувам? Да, бе, да. Порено на телефонов? Да, бре, да. Добро, вака се. Значи, ова што е дадено како мислење нема врска со законот за амнистија. Овие четири случаи, значи, вака како што е напишано, не можат да бидат амнистири. Значи, во овој случај, само ќе се случи да домашните судови, се не знам што е интенцијата, само ја морам да ти кажам, нели? Да, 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 да. Значи, сега само ќе дојде до запирање на постапките, ако го прифатат судовите, автентичното толкување, нели? Така, така, така. Ќе дојде до запирање на постапките пред судовите и со тоа се прифатат целата топка во јавно обвинителство. Бидејќи, вака викаат они, дека ќе се запрат, не се надлежни домашните судови, бидејќи овие предмети се во надлежност на меѓународниот трибунал. Меѓународниот трибунал ги врати, ама не се прогласи за ненадлежен. Да, да, да. И сега, значи може да не се случи. Јавниот обвинител да ќе треба да ги враќа, нели сега треба да се најде кој надлежен суд, така? После да, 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 да се случи. Треба да ги враќа пред меѓународниот суд и сега меѓународниот суд ќе рече: "Ало, јас вас ви реков дека ва таму продолжете си", така? Па така му доаѓа. Така му доаѓа. Или некој да се толку моќни па да излобираат таму, па да рече меѓународниот суд ние не сме надлежни. И во тој верувам, тоа едино може, нели тоа е со она крајна дата, па да се затвори и никому ништо. Е, не ли му го продолжи рокот? Да затре, сламанака, буквално, да биде ни на небо, ни на земја. Да, да, да. Е, сега... Ништо, ние... Ние никакво од влада да пуштиме округло. Значи... Ништо што не значи, па што сага нека прават собрани. Е, сега, ова што тоа што го ставаме, дека при утврдувањето на автентичното толкување, да се имаат по предвид констатациите и препораките на Комитетот за Обединети нации и Комитетот за тортура, е фактички тоа, да се завршат предметите пред домашните судови. Тие се тие препораки. Нишо, види, така неразбирливо, да и ајде се прави. Да, да, да. И тоа, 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 собрани, и тоа. Значи, ова да им оставиме дека законот го исклучува постапувањето на домашната суда. Па што знам? Не знам што да кажам. Ако го тргнеме враќањето, ако го тргнеме враќањето, значи како да не постои, така излегува. Ако го некако неразбирливо напишете и ајде. Ало? Ало, секретаре, шо краиш? Е, шефице, работно, ти? Еве, ја се прибрав у МВР малку, да ти кажам, за промена. Да видам и овде шо се праи. Да. Ништо бе, сакав да те припрешам за она. Сега Билјана ќе ти го пушти директно на тебе или како ќе направи тоа? Рече ќе го пушти на мене, паралелно и на тебе. Важи, јас ќе го видам на мејл, па нешто ако... Да даеш зелено светло, ако нешто треба да искорегира, па финално ќе му го однесам на шефот. Да, бе, и... да, и он да го види обавезно, ти знаеш, многу е политички осетлива оваа тема. Сензитивно е, сензитивно. Да, да. Топати нагласив да биде максимум окрило, па на кјор, знаеш... Па јас ти да реков, пиши не... нешто, ништо да не значи. И мислам, зборев и со шефот на телефон... Да. И викам, викам да знаете, буквално употреби в термин, Билјана пиши нешто, никој да не го разбере. Е, тоа е, тоа е, тоа е. Тоа да, е. Да не знаат што да прават со него, тоа е. Види, они нека прават, они знаат што треба да прават, ама нека прават они. Да, мислам, нашево да не произливаш. Да, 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 оти пак некој знаеш, мислам, треба да го подпише. Е, да, е, сега тоа мене воско ми виката молам да не вакво демува на деми. Ако ви нека ќе го подпиша, Адеми. Ама, ако го направиме ние такво мута во целото, нема подпиша, веш, ке речеш, шо е, веш. Така да не се зафркнеме зборев и со шефот, вика, е, тена кој е такво, да го убедиме некако оскоро. Ке видам, ај, тоа, ке видам. Ајде, види ти таму. Оти знам, мислам, јас го, да ти кажам, многу е целиов процес мачен, тежок, напорен, ама... Се тоа се заборава, на крај останува кој го пушти у писмото. Е, да.
Знаеш, мислам ја цело време, еве, збориме, ми се свига, не ми се свига ништо, тоа си е више мој личен проблем, ама утре, задутре, писмото се гледа. Знаеш, не, ја целосно го разбирам Васко. И секого што би се нашел у таа улога. Да, ајде да. Нешо, ќе правиме притисоци. Добре, ајде, ке, добре, ајде да го добиеме, прво па ќе... Важи, важи, да го добиеме, па пак ќе се консултираме. Ало? Вината сега, меѓутоа мора... Нема проблем, кажи Билјана. Така се, значи, ќе го подпиша, меѓутоа со, само со една реченица. Значи да стои дополнително тука, дека владата на Република Македонија треба да ги има во предвид, значи јас ке гледам таа владата исто да го тргнам, значи да се има во предвид препораките на Комитетот за тортура во делот на овие случаи. Е, па добро бе, ја затоа ти реков се, а знаеш, не можеме да го видите вие текстот да. Утре, задутре, тоа мислење на собрание ќе го извадат. Јасно. Ќе го читаат, ќе го цитираат. Мислам, јас бурев и со Михајло, човекот управо е се, а ви каве, знаеш, ептен се тие проблематични, оти сто пати сме го збореле, знаеш, не е прв пат со прашање во да се соочуваме. Mm-hmm. Ако може да направите некој таков, да речам, неутрален текст. Иначе ова само законот е. Ништо, значи само ги имаат. Не, добро, затоа викам, ако може ништо неутрално да се направи. Нешто ќе гледам онака да го направиме кишо око Крагујевце таа реченица за да се подпише. Затоа што... Оти, тоа пак, знаеш, едно е што Михајло треба да го подпише. Второ е што треба и од влада некој да го подпише. Значи, фактички двајца наши луѓе ги... Ги ставаме. Изложуваме на лош ризик. Не на ризик, него ги ставаме така, на критика. Ајде, ке ставиме нешто ние во однос на тоа, затоа што и тие препораки се од 2008 година, дека државата треба да превземе се во врска со тие предмети да дојдат нели до некој завршеток и да се да. Некои работи. Ги знаете, сигурно. Да. Се тоа, а сите тие препораки па го исклучуваат амнистијата. Значи, како начин на решавање. И да видиме нешто, значи, да се стави така. Да не се обрне премногу внимание. Да. Абе тоа ќе се обрне у парламент, ама. Да. Ама ќе помине. Тоа е. Тоа е ризикот. Мислам, нема поинаку. Добро, окей. Okay. Добро, Билјана. Само. Окей, фала ти. Ајде, поздрав, да. Чао. Во третиот и последен сет разговори за оваа пресконференција, почитувани граѓани, ќе слушнете јасно и гласно што се пратениците за Гордана Јанкуловска, но и за собраницкиот спикер Трајко Велјановски, без разлика дали се од македонска или албанска националност. Нека простат што мораат да го слушнат овој збор, биле индијанци. Ке слушате како Груевски лично управува и со носењето на законот за амнестија за хашките случаи, бидејќи не може да се обезбеди кворум за да помине законот. Како Груевски наредува на неговата секретарка итно да им се наложи на пратениците и министрите пратеници да се појават на седницата и вели, министриве, ако ти речат имаме друго, не. Одете, така да им соопшти. Но ке слушнете и како Јанкуловска и Ставрески, свесни дека се местени, договараат начини како да не се појават на гласањето. Па Ставрески вели, не сум идиот, додавајќи Пешевски сигурно нема да дојде, некаде на плажа во Грција е. А Јанкуловска за Груевски додава и шефот исто. Еве ги следните снимки. Е, кажи Гордан. Амо, како си, председателе? Е, гужви сме. Знаеш како си, индијан. Дене сузбуна ти направихме. Абе, јас баш ради тоа и ти се јавувам. А Деми ми рече дека овој за јазиците го подпишале и го доставиле закон. Да. Па им го направиме, го подпиша, го доставија. Сега им го дадов и за измамињата. И тој го подпиша и автентично за тоа. И, значи, све у нашиот дел, формално... Индијанци, све во ред. Е, сега со... Со нашиот!
македонски индијанци утре што ќе прашуваат. Сеа поносиме, ние нивнава работа. Абе што ти е проклетство вака? Ај што им даваш нешто што не кеш да им дадеш. Значи мака ти е за тоа. Ај што ќе те критикуваат, а те критикуваат за нешто што и ти лично не се согласуваш со него, па уште и треба да им го сработиш. Значи колку казне ти да сме од Господ. И знаеш, ја им реков барам тие да се испотпишат. Да, да, да. Да. Значи фактички со нив се е расчистено. А? Со индијанци е расчистено? Да, да. Со овие главни ви индијанци. Чекаме, а? Викам со главни ви индијанци а... расчистено. Сега со нашиве. Па преги да ти кажам на Мартин Муреков, абе викам викни ги пратениците или појди у собрание, знаеш, многу нови има. И сега кој знае како си го замислувале собранието, мислам, они се сите наши, ама викам да не почнат со, со непријатно чувство. Прва работа што треба да ја сработате. Знаеш, малку да, да, да ги скоординира. Оти премиерот не знае глава кај му е сега со коалициони ова, она, да. Гази времево. На Мартин Преге се качивте него и му викам, види барем ти викни ги муге, оти стварно се, знаеш, некој прв пат станува пратеник, има очекувања, добре. Мислам, они се сите наши, све ќе направат, ама добро е некој да ги истретира. Добре. Па ќе видиме шо ќе направат. Ќе видам утре како ќе види се. Ајде, држи ме среќа. Океј, јас тоа само сакам да те чујам, да видам дока. Сега тука ќе се фрли на топката. Сега кај тебе се жлишките костени. Иако кажам на, на овие, дека вака и вака премиерот предвиде за 2-3 дена, вика, што го лажиш, тоа може да траи 2-3 недели. Ја бе, може, ама ти не можеш да го контролираш тој процес, во делот кај што можеш ти се направи. Во делот кај што можам, јас ќе го јадам утре стапот, зашто сега поручувам им закажувам за утре. За утре, плюс во делот кај што можеш... Ма... Ама во она кај што ќе зборат комисии, колку време ќе зборат, и па Господ знае. Па Господ знае, да. Да. Ништо, да сега ние од оваа страна ќе држиме среќа. Тоа не, можеме така, само. Океј, да, да, да. Ајде, ако треба нешто. Да фатиме, ќе осредим. Да, да, да. Е, шо не сме завршиле да, по ова? Океј, ајде. Ало? Горда Иле. Кај си бе, Иле, те снима. Ево, Брани, на седмици. Шо правите? Еве, ништо, разбираме кворум. Можеш ли да дојдеш? Ако си тука. Абе, јас у Скопје сум, ама да се облечам, оти сум. Што можеш, можеш побрзо? Па за пола сат, ја далеко живеам, Иле. От... Знам, знам, знам. Во секој случај, по шептен сме на КНАП, ако нешто се измени, ќе ти се јавам, ама... Плис. Не бе, ќе се облечам и ќе дојдам, нема проблем. Добро. Ало? Ало? Е? Да бе ме бараше Силвана и ја откачав. Ја па не знаев, мене Иле ми се јави, викам, добро, и тука сум, ама не можам одма да дојдам. Ја измислив, дека сум со детето на Нора, дека го чувам. Ти добро си се снашал, па ама, што не ми каза, секунда, јас наивна. У секунда, нема време да ти кажам, одма вртев, ама ти юзер би, овакво ти беше... Абе, јас да ме бараше таа, немаше да и кринам, ама Иле Димовски ми сврте, ја со него имам коректен однос. И ми вика, горде, у Скопје ли си? Викам, да бе, дома гледам телевизија. И вика, молим те, вика, неаме кворум ова, она и... А ја заборев, па и дека сум пратеник. Аха. И сега ќе се влечкам, не за друго, бе, не кем да гласам за тој закон. И ја не кем за тој, не отидов, не ми беше тешко друго. А ме, не ми, немаше да ми текне мене, ама Антонета е стварно отидена кај Нора и го чува детето. Пошо ти... на, на роден ден биле и мене ми текна тоа. Оп, преков, како се... Ти си се снајде. Мише, ја ќе се влечкам, барам, а дома па неам Собраниски канал, да видам шо има, до кај се што... Има збора тук се. А, има пријавени за збор? Па овој збор е од Руфи сега. Не знам колку има ја, то сега не го гледав сега, ако сега би она гуклучив да видам шо се случува. Мене ја ми... Ја ти сурпам нешто за одмор, знаеш. Мене ми е идејата, им ептен, пошо знам сега... Пошо му веков на Иле, тука сум ова она. Кај се, бе, кај се, претеници, бе, кај се, ало.
кај се, нека си ебат тоа, матер, нека го видат пешевски. Не, нека го видат пешевски, нека оди. Тоа што ви кажа. Амали ние за, за све сме, амали другите се кучат и си прават мрежа од држава. Шо вика, и... ова Игор од кај мене кој му пишо, вика сега не е една мрежа на, на овие фамилијава, знаеш. А... Сега вика втора мрежа пешевски прави низ држава. Па и така е. Така, така е, па луѓе го знаат кое што е дечко вам. Да, да, да. Ја му реков на шефот, која ми го спомна, него му викам, бе, овие кај мене, Наташа, Игор се... Он ни ни до нив не е стасан, сваќаш. Не, бе, баш се... Да биде, он министер ми е криво, ја јам златни деца, никој никојаш не ме прашал за нив. Е, а ја шо да кажам? Само затоа што се мои, затоа што ја сум... Тој што сум и затоа што му пречиме со тебе, му е страв да не сме прелаки. Да, да. Тоа е... Да. А овие кај мене бе комагариња работат. Мрежи се умре од работа, луѓе кај мене 5 години го носам цела економија носам од Македонија на грб. Никој не ме да, праша бе, да. Дали имаш некој кадар, никој не ме праша. И до тука ми е за време. И ја ќе трчам сега за собрание, нека им трчат тие што што се све некои фраери се денеска со станоци, гледам кој со кого бе го држи со станоци. Е па сите е јасно. Све ми е јасно. Сите е јасно. Да, не ми е јасно, нема да се нервирам, од што ми е јасно се нервирам. Не, ја ќе гледам и кога ќе дадат пауза, намерно ќе отидам од како ќе заврши цела работа. Да, не. Матка и се надам, онака. Речи не... колата, ја чекам, немам кола. Да, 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 па така, вериш. Ало? Ало, шо правиш? Па еве на работа ти шо правиш? Еве, јас сум на работа сега 20 минути. Ти се јавува овие од собрани? Да бе, да, јас баш ке те барав да... Ја да ти кажам, не им се јавив и гледам ми пратиле пораки сите. Немаме кворум ова, оно и баш ке те барав да ти кажам право. Па и ја исто не им дигам слушалка, па Ѓорчев ми пуштил порака. Силвана ме бараше, а Ѓорчев порака ми пуштил. Мене двајцата ми вртеле, он ми пуштил порака и уште некој ми пуштил, ама не знам чиј е бројот. Дојди во собрание, ни требаат министрите, немаме кворум за гласање. Па кај им кворумот? И па не знам, без оки, кај им се пратеници, ве пратеници, да му се сневиди, дојде до тројца министри. Јас да ти кажам, пошто знам зашо е гласање во, се мислев да му пуштам порака на Ѓорчев дека не сум у Скопје. Ама баш сакав да те чујам и тебе да видам ти шо мислиш. Шо да мислам, не сум одушевен, а од друга страна да не испадне брука пак, не знам шо да правам. Не знам кај се другите, да можам да дознам кај се и зашто ги нема. Немам кого да прашам. Дали ќе се пополни е полесна, ама нема со кого да се збори. Немам кого да прашам ако се јавам. Знаеш, ако се јавиш, првото прашање е тука си или не си тука. Па после не, се друго. Не, сум Крушево, сум сега ќе тргнам. Така да стигнем едно. Мора да се збори со некој за да знаеме дали... Ма, ако се збори, они ќе притискаат... Ке речат нема кворум, тоа ќе биде одговор. Да, да, да. И мислам дека никој нема искрено да каже. Дури оти да они има... да имало до 11, ке се собереле тие, не, од кај да си в Македонија, ке дојдеш до 11. Да, мене сега ми звонеа, мислам нема, 10 минути нема. Баш да, сега непосредно пред ти да се јавиш и ја ќе ти вртев, пошто предпоставував дека и тебе те бараат. А кој се другиот, ако Нино? Нино, Пешевски, јас, ти и Антонио. Тие сме? И шефот. И шефот. Пешевски другите. Сигурно нема да дојде, тоа е стопосто негде на плажа у Грција. Шефот исто. Ало? Ало, нече? Е, председателе. Да се јавиш, ги нема овие на седница нашиве, многу од нашиве. Да се јавиш хитно до 12 типов е продолжето кој што нема кворум и ја одолжил трекот до 12 типов. Пратениците? Ало? Пратениците, да. Добро. Ало? Праши кај треко кој стават?
и јавим се одма додат. Добро, добро. Добро, ваше. Хитно. Оти нема кворум. Важи, хитно додат. Да батават све друго, додат само. Ако ти речат министри, ако ти речат имаме друго, не, одите. Пошто има министри и пратеници. Добро, сега одма. Важи, важи, чао. Да. Шо правиш? Еве еден состанок има в интернет. Абе, гледам, Лена ми врти непрекинато. Не знам тебе дали те бараш. И сега ми пратила порека. Сигурно е, Тања звони. Да, председателот речи итно да одиш у собрание. Значи... Што да ти кажеш? Да, од некоја плажа. Да. А јас знам зашо ме бара и 3-4 пати ми звонеше на мобилен, не и дигам. Е, дојам порага, председателот рече, итно да одиш во собрание. Сам... Гласање во 12.30, сега е 12.20. Да. Да, шајте. Не, не е толку темата битна, колку односот ше. Не бе, мене ме нервира односот, иначе мислам... Тоа, кјотекот е кјотек и да стиснеш и да не стиснеш копче, пак критиката е таа е, за сите е иста, знаеш. Mm-hmm. Ама односов е, чекай бе, па јас се може, сегде може да сум, така? Mm-hmm. Може човек на лекар да е, се се случува, така? 10 минути пред това, ако ми вика итно да одиш у собрание. Нема, ќе видиш кој ќе биде таму. Пак... Ја и ти. Фраерите нема да бидат таму. Градските дечки. Да. Окей, Горс. Ајде. Ајде да ми ја да не си само ти. Ќе отидам, да не биде... Мене вртат, пошто, да, да, да не биде дека сега мене и тебе не барале под дрво и под камен. Да не биде... Не, па пошто ќе испадне негде сме... Да, не... Афера нешо правиме. Да, да, да. Шум не може да не најдат двајцата, тоа е тоа. Не треба повише да се мисли, мислам. Посебно што тие другите што исто нема да се таму, ќе треба да имаат оправдување. Да. Ајде, се тргнам сега натаму. Ајде, се гледаме. Ајде, се гледаме. Чао. Чао. Ало? Еве, идам. Пак ли? Еве, сега ќе му кажам на председателот, еден фали. А? Таман еден фали. Да, да, да. А, мајте више, не можем да... Иде зуките. Под овој листинг на гласењето на Законот за амнестија за хашките случаи може да се види дека и Зоран Ставревски сепак не се појавил на седницата, а Гордана Јанкуловска се појавила, ама не гласал. Листингот е достапен до сите, ке видите кој се или не се појавил, или не гласал. Почитувани, еве го денеска уште еднаш лицемеријето на Никола Груевски на дело. Но уште појасно, еве го лажниот патриот Никола Груевски. Еве го манипулаторот на политичката сцена во Република Македонија, без минимум доблест на човечка и лидерска храброст. Она што е должност на еден премиер да застане искрено пред граѓаните на Македонија. Сега е јасно и зошто Груевски тоа не го правел. Затоа што овој човек се раководел најсебично, најбезобразно, исклучиво од собствените интереси и ништо друго. Само да го заштити својот личен рейтинг, денеска сте сведоци што се правел. Почитувани граѓани, не е важно од која националност сте. Не е важно каква е вашата политичка ориентација. Порачувам, како што се дига свеста за ова зло што и се случува на Македонија, така и вие, така и сите ние, храбро и одлучно да застанеме еден до друг и да ставиме крај на интересите на Никола Груевски и неговата фамилија. Да си ги вратиме не само интересите на државата, туку и своите права, слободата, правдата и достоинството. Ова зло да не се повтори никогаш повеќе. Благодарам. Продолжуваме ние понатаму.